100 денари за старт. На психолошката потрошувачка линија е позиционирана новата најавувана цена за такси превозот во Штип, тврдат овдешните такси здруженија. Зошто токму на спомнатата линија? Од Здружението на такси превозници објаснуваат за Телевизија Стар. Трендот на нас од секош, да не речем, од осамостојувањето на државата е, стартот на превозот е бил со цената со литро на едно литро гориво. Значи, што би тоа значило? Значи, од времето 20 денари литро гориво, 20 денари старт, 30 денари литро гориво, 30 денари старт. По таа логика веќе, значи, ние сега логично би требало да биде најмалку 100 денари стартот на возењето. Причина за коригирање на цените во такси превозот се познати, дополнуваат од Здружението. Со оглед на брзо растечкиот тренд на цените на нафтените деривати, очигледно дека ќе мора ние како Здружение на таксисти на град Штип, па и на ниво на Македонија, да одиме, ако не дневно, барем неделно со покачување на цените додека е тој тренд на ниво на државата. Доколку не владата преземе некои мерки, тоа ќе мораме и ние да коригираме нешто. Што би значило тоа на просто, дека веќе сите тие бенефиции што ги имаше, да речеме, од примерот дека во 70 денари старт имаше 2 километра или 1 километар или време на чекање, значи се тоа ќе се укине моментално, да можеме да санираме оваа висока цена на горивата. Во моментов, цената за старт одобрена и од Советот на општината е 70 денари, а најавите за дополнително покачување ни најмалку не им се допаѓаат на граѓаните. Да не е спрема скапијата, сигурно не е. А според примањата скапо, да. Јас сум стечаец, немам средства за да давам по такси. Пешки одам по град, се што снабнам, сама на раце си однесам дома и тоа се. Во меѓувреме е распишан тендер за избор на најповолен транспортер за линиски превоз. Доколку нема никакви пречки, истиот по повеќегодишна пауза би требало да профункционира од септември годинава. Регулаторна денеска ги утврди новите цени на горивата. Малопродажните цени на бензините Евросупер Б95 и Евросупер Б98 од понеделник се зголемуваат за 1,5, а на Евродизел за 3 денари за литар. Новата цена на Евросупер БС95 е 115,5 денари, на Евросупер БС98 е 113,5, а на Евродизел БС е 107,5 денари за литар. За 2,5 денари поскапува и екстра лесното масло за домаќинство и литар ќе чини 105 денари.